Повелете. Господина Заев, како функционира коалицијата со ДУИ и со кои партии се преговара за нова коалиција? Коалицијата со ДУИ функционира. Секако вчера од генералниот секретар на партијата, како што можевте да прочитате и да видите, со неговиот настап испративме сериозна порака за одговорност пред државата. Наша единствена цел е пред распуштањето на парламентот да се даде шанс да се гласат законите, не само двотретинските закони, изборниот закони, разрешувањето на министерката за труд и социјална политика и неколку законски решенија. Буквално трошењето на неопходното време, кое што е изброено до полнок на 16 февруари, кога се последните рокови за распуштање на парламентот, не смееме да дозволиме со било какви игри, со било какви, планови, да се наруши и процесот на дискусија, деловничкото право на претениците и на крајот правото да се изгласат законите. Може ќе има двотретини, може и ќе нема двотретини, но ред е и фер е и честно е пред државата да дадеме шанса да се изгласат овие важни закони. Јас сум среќен што денеска продолжи работата на парламентот и гледам дека се турка работата. Благодарам на флексибилноста и на претседателот на парламентот и на сите пратеници да работат денеска. Верувам согласно своите деловнички права кои што ги имат, ќе дадат шанса сите овие законски решенија да бидат завршени со својата дискусија, да бидат гласани и после тоа да се распушти парламентот. Нема да дозволиме на било каков начин да се тргне од дневен ред, макар и да не се стави на гласање, вака законско решение важно, како што е законот за одбрана, законот за јавното обвинителство, изборниот закони кои што е утврден и доставен до парламентот, како и пораката за сериозноста на државата, дека не смее да си дозволи министер во владата на Република Северна Македонија да го крши уставот и законот. За нови коалиции, дали имате преговори со други партии? За нови коалиции, за сега имаме преговори со нашите стандардни коалициони партнери и со некои од партиите кои што не биле досега со нас во коалиција. Разговараме. Верувам дека ќе имаме конечни резултати од овие разговори покрај анализите што ги правиме, а и разговорите со нив, кои што се многу важни да имаме и програмски заеднички определби некаде на крајот на февруари месец. Уште еднаш потенцирам дека Социјалдемократскиот сојуз има сериозен, голем, па би го нарекол и уникатен коалиционен капацитет заради едно општество за сите, заради сите храбри одлуки кои што ги донесовме во минатото и нема да оставиме тоа да не го искористиме нормално, се во функција на сериозна победа, сериозен чист мандат кој што ќе обезбеди стабилна пратеничка група со мнозинство гласови во новата влада во следниот 4-годишен мандат, заради тоа што предстои сериозен процес на вистинска трансформација на целокупното наше општество и работа дома на економијата. Во синоќешната порака генералниот секретар на социјалните мрежи рече дека има можност да се формира нова стабилна влада. Дали вие се гледате како премиер на таа нова влада? Апсолутно ниту сум размислувал, дали се гледам, ниту не. Сериозноста на пораката од генералниот секретар беше, како што јас ја сватив, ја свативме и сите, да престанат игрите кои што се играат во парламентот. За државата наша се работи. Се работи за аргументација која што треба да ја дадеме на Холандија, на Франција и на сите други земји, членки на Европската унија. Се работи за уникатна можност која може со двотретини да направиме обид да се донесат вака значајни закони. Едниот е консеквенца на нашето членство во НАТО, законот за одбраната, а законот за јавното обвинителство на крајот е правна држава. Реков, преку овој закон ќе утврдиме дали ќе победи правната држава или ќе победат сите оние кои што се осумничени за незаконски действија. На крајот одговорноста на сите пратеници. Јас очекувам на вистина сериозна одговорност пред државата и пред нашиот народ да се донесат ваквите закони. Ниту сакаме, ниту планираме формирање на мнозинство кое што е секако известно. Знаете и вие новинарите дека е возможно да го направиме, заради тоа што сме пред обезбедување на 80 пратеници, а не па за мнозинство од 61 пратеник. Тоа е возможно. Не го сакам никој да го свати како закан. Го испраќам и јас како порака, како потврда на нашиот генерален секретар, дека тоа што е државата и е пред се и над се за сите нас. После тоа се нашите партии, политички калкулации или слично. Ние сакаме да имаме избори на 12 април. Сакаме навремено се распушти парламентот. Но истовремено сакаме парламентот да се ја заврши работата онака како што е планирано, законските решенија да се гласат во парламентот. Други прашања? Ова значи дека нема да има распуштање на собранието и нема да има ни избори. Верувам дека ќе се донесе законот. Денеска тргнаа работите. Верувам дека навистина како и да ги гледате работите деловнички, со одговорноста на сите пратеници од власта и од опозицијата, законите може да се донесат, односно да се гласат.
Дали ќе има за сите закони двотретинско мнозинство, просто мнозинство, соодветно како се тоа ќе го знаеме на самиот чин на гласање. Јас реков јавно и уште еднаш ќе повторам, кога одлучивме да го пуштиме законот преку влада до парламентот, имавме дадено збор од најмалку 80 пратеници. Секако дебатата продолжи. После тоа се држија комисиите, се разгледува дебатата, се разговара со сите пратеници и верувам дека на крајот ќе се обезбедат неопходните најмалку 80 пратеници за да може да вака важни законски решенија бидат усвоени од нашиот парламент. Многу